Првата детска амбасада Меѓаши бара државата итно да формира централна база со податоци за ранливите и маргинални групи на деца. Еве зошто. Не постои централна база на податоци колку деца живеат во социјален ризик. Нема бројка на колкумина, на кого и како треба да му се помогне. Државата итно да обезбеди системско следење на ранливите и маргинални групи деца, бараат од првата детска амбасада Меѓаши. Според нивните податоци, 20.000 не одат на училиште, повеќе од 2000 се фантоми, ги нема во матичната книга на родини, 2500 секојдневно питачат, само 9 до 15% одат во градинка. Институциите на системот оваа бројка ниту ја потврдуваат, ниту демантираат. Вие кажете ми кога последен пат народниот правобранител покренал кривична пријава против некоја институција кај што се забележала одговорност и нефункционалност на системот. Зборот одговорност е збор кој воопшто не сакаат да се занимаваат институциите во системот. Се додека не се превземе ниво на одговорност во однос на одредени слабости, тогаш не можеме ни да очекуваме подобрување на состојбата. Според извештајот на Меѓаши, проблем имаат и децата со посебни потреби. Нема пристап до училиштата, а нема ниту стручен кадар дефектолог. За подигнување на свесноста за ХИВ, СИДА, репродуктивните болести, потребно е и воведување на сексуално образование. Една петина од енергија